И да, заборавив да кажам. Значи, може да се вклучите во ноември, да ги изгледате сите материјали и да се исклучите. Нема љутиш. Апсолутно е океј. Може да се вклучите, да видите дали ви се допаѓа, дали е за вас. Ако не е за вас, едноставно да се исклучите. Убавината, богатството и содржината не ја гледам толку во споделените материјали, туку во друштвото што сме со родители слични на нас, кои што размислуваат за личен развој и развој на детето во исто време. Како да бидам подобра верзија, за да можам да дадам подобар пример, за да можам да поддржам подобро. Така да убавината е во патувањето, да бидеме во едно друштво каде што ќе можеме да си се поддржуваме, да бидеме во една енергија која што е охрабрувачка, поттикнувачка, во која што ќе можеме да зборуваме за нашите родителски предизвици и тоа да го направиме во место каде што се чувствуваме сигурни, каде што имаме изградено доверба. Така да, нешто што ценам дека е многу поважно од содржината што јас ја споделувам, да си бидеме меѓусебна поддршка и да патуваме заедно. Не знам како е кај вас, но јас знам, сум била на многу обуки и уште одам по многу обуки и ќе отидам на обука некоја, ќе ме воодушеви, ќе чујам преубави работи, викам, сега кога ќе се вратам, ова ќе направам, ова ќе направам, ова ќе направам. Ќе дојдам дома, ќе дојдам на работа, ќе се вратам во моето реално окружување и ќе споделам што се сакам да направам, како се ќе го менувам светот и ми викаат: „Е, пак ти и твоите идеи. Ај, малце симни се, ова не може, она не може, ова не може.“ Е така, клубот ни е место каде што ќе се поддржуваме и ќе си даваме поттик дека можат работите. Не дека луѓето сакаат да не фатат за нога и да не повлечат, но оној момент кога ние растеме, ние им покажуваме од друга страна дека они стагнираат. И тоа е причината зошто сакаат да не симнат до нас, до нив, извинете. Наша е одговорноста дали ќе дозволиме да бидеме симнати или ќе се качиме, ќе ги инспирираме, ќе ги поттикнеме и тие да се качат до нас.